Скицата на Бадентер одигра клучна улога во политичка смисла, затоа што при разговор од овој тип, кај што двете страни, условно да кажам, имаат своји вистини, независно која ние лично преферираме, мислиме дека е по вистините, улогата на еден мек арбитер е многу важна. Таа фактички го води и го вади диалогот од слепи улици, во кој ќе заглави. И тој, таа скица беше фер, таа беше скица која содржеше стандарди. И во тој смисло мислам дека Бадентер одигра една позитивна улога, каде што точно посочи, да речеме, кои се принципите на кои што треба се заснова уставното уредување на Македонија, токму во споредба или во согласност со она што значи денеска европска норма или европски стандард, европски принцип. Alors, premièrement, le rôle de monsieur Badinter a été très positif. Monsieur Badinter a une réputation internationale très forte et il a joué un rôle essentiel dans cette négociation. Nous nous sommes croisés, il partait de Skopje lorsque je suis arrivé. Deuxièmement, il a été très écouté par les principaux responsables des partis et il avait une lecture du droit qui était beaucoup plus moderne que la plupart des hommes politiques macédoniens qui vivaient toujours dans l'idée d'une confrontation entre les deux communautés. Et enfin, il a trouvé des formules juridiques, il a proposé des formules juridiques, par exemple de majorité qualifiée pour certains votes, qui étaient astucieuses, qui étaient intelligentes. Pa imaше доста напрегнати моменти, имаше доста наметнати, готови, изготвени реченици од страна на обрснувачите. Знаете, имавме моменти каде што се чинеше дека господин Пердио особено, дека некој пат веројатно да повеќе кредит се земе, па стоеше некој на албански политички партии и ја убедуваше во она што е добро, во она што е лошо. Едноставно, нели, како промотор беше на нивните интереси, или ги убедуваше во добро или во лошо, или што да прифатат, што да остават. Господинот Пердио, многу често, кога неговите желби немаше бидат прифатени од наша страна, излегуваше со... Не само во јавноста, туку на самите преговори стануваше, напушташе просторијата и викаше дека он нема намера веќе да преговара. Леотар беше релативно постабилен во своите видувања. There was some hostility at Ohrid, but not a great deal. It was a fairly professional discussion focused on issues. Мора да кажам дека албанскиот блок имаше една значителна предност. А тоа е дека имаше многу поизразени симпатии на меѓународниот фактор. Јад би се димеле тоа ред по компромиси, че дојште те баше ун консултоша ме екипи на експерта те јаштам, и ште ни комуникин шуми ден до промес интернети ме експерта американ, парде ме зотинали амети, те цилин важни мишени од тоја, Поздор нюанс на дриме или че тоа што те влаше на текстин баз. Кто ке ми понуар тоа джид баш кариш? Но тоа е да комунитет интеркомтар, ка респектуар факторин. Е уште ли шрим таа комтаре? Да ме сонг што е да нюр символике, што пик, да прес, që është në marveshjën e Ohrit, është edhe dora vetë e ushtrisë shërimtare kombëtare. Kujtimet janë të hidhura, pala Macedonase nuk në merte për partner serios biseduus. Sa her që uleshim në ato karike, duheshte të ndihemi shumë keq në shqiptarët. Më kujtohet një rast kur Pale Shqiptare bëri propozimin e vetë për ndryshimit kushtetuse dhe i formuloj këto në letër. I adorzum presidentit Trajkoski dhe ky u adorzoj ekspertve të vetë dhe kur erdhë përgjigja të nesërmen nga ekspertve të presidentit për çdo pik, për çdo kërkes që bënin Shqiptarët në lidhje me ndryshimit kushtetuse, shkrunte fjalia, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje.